По долго молчење, Албанската комисија за заштита од дискриминација конечно ја уважи жалбата на општина Пустец. Комисијата побара Црвено-црната алијанса јавно да се извини за инцидентите кои ги предизвикаа во ноември минатата година. Албанските радикали имаат рок 30 дена, а доколку не се извинат, ќе платат парична казна. Од Македонската партија, иако задоволни што институциите конечно застанале на страна на правдата, сепак не очекуваат дека ќе добијат извинување од албанската ултранационалистичка партија. Одлуката на Комисионерот за заштита од дискриминација е одлука која што оди во прилог на сите малцинства во Албанија, затоа што во тоа одлука Алијанса на црвено-црните е предупредена во иднина да не превзема акции кои што се против малцинствата. Силниот притисок од меѓународната заедница го принуди на реакција и народниот правобранител во Албанија. Сметам дека и кога ќе заврши истрагата на народниот правобранител, ќе има конкретни препораки и мерки и кон полицијата, зашто воопшто не реагирала на овие инциденти. Иако имаше насилие и тоа националистички пароли од Алијанса црвено-црните во општина Пустец. Во ноемвриските инциденти, ултранационалистите ја оштетија патната сигнализација на општината, гимназијата, здравствениот дом и упатија низа закани и притисоци до македонското малцинство. И покрај одлуката на комисијата, Црвено-црната алијанса вчера повторно им се заканила на жителите од Пустец.